Најпрво сакам да изразам благодарност до членовите на Советот на Општина Охрид, кои ги поддржаа двете предлог одлуки во согласност со дадените задолженија на Владата на Република Северна Македонија врз основа на препораките кои беа нотирани од страна на Комитетот за светско наследство на УНЕСКО. Особено ме радува фактот што како охриѓани покажавме заедништво и единство за теми кои се од клучен интерес за нашиот округ. За деталите кои се предвидени во рамките на акциониот план, имате можност да се запознаете во електронска форма која што ќе ви биде доставена и планот за постапување по заклучоците на 146-та седница на Владата на Република Северна Македонија. Сакам да нагласам дека нашата политичка волја и посветеност да се постапува по наодите на стручните тела на УНЕСКО е значаен исчекор во однос на сите претходни власти. Како што имам изјавено и претходно, остануваме отворени за соработка со сите политички и општествени чинители во градот и во државата. Во целокупниот процес очекуваме поддршка од граѓаните и интерес за соработка од страна на експертската јавност, граѓанскиот сектор, невладините организации и пред се од вас медиумите. Убеден сум дека низ заеднички заложби ќе постигнеме значаен напредок во исполнување на сите препораки и дека Охрид ќе продолжи да биде град на УНЕСКО со кој сите ќе се гордееме. Ви благодарам.